Благодарам, председателе. Има многу што да му кажем на колегата Момчило и многу работи зашто треба министерот да се даде оставка. Ќе почнам со ред, па колку имам време. Значи, еве, од министерот Никола Тодоров вели, најстрого ви се забрануваат службени и други средби во ресторани, кафулни и други угостителски објекти. Сите деловни состаници треба да се официјално или работи се одржуваат во работните простори. Еве, во јавно здравство, во Центар за јавно здравје во Струмица, директорот колку има направено репрезентации. Каде директорот ги обавува своите средби со, можеби, некои деловни пријатели. 65.000, еве, после може да види министерот, па да го разреши тој директор. До сега чим не знаел, ама пред това треба оставка да се даде министерот, бидејќи профшил ги тие работи. 138.000 денари, се гледа колку пати бил на ручици директорот на јавно здравје. 158.000 денари. Да, демек многу пари сте вложували во здравство, ама како ги трошите парите? Друго, еве министерот Тодоров изјавува, според Тодоров одговорноста мора да се персонализира и тој што направил определено кривично дело, доколку се докаже да биде казнет согласно законот. До сега нема. Значи, освен во Гевгелија, пијани доктори што вршиле операции, пријави, дали нема други пријави и во други здравствени установи, медицински персонал да оде пијан на работа, но затоа по здравствените власти мора да има контроли во овој сегмент. Еве, да видиме фактури од Центарот за јавно здравје во Струмица, нивниот директор, еве што се порачувал. За време на работа, како ги троши парите на граѓаните на Република Македонија. Сковско, 1,5 литар, од 1 литар ДАБ, Смедеревка, Конјак, Лозова ракија, Вила Марија, Кабернет Сувеньон, Лозова ракија. Овде, водка, ама тројка да била. Еве, водка, тројка, Конјак. Министре, да си прегледаш овие работи. И никаква одговорност. Па утре доли во Струмица ќе се случи некоја родилка да го загуби животот. Зошто? Заради пијани, неодговорни доктори или директори во нашите болници. Сега колку можам на Момчило плюс да му одговорам, немам време. На друга реплика да му кажам, во Струмица тие апаратите, глувците што им ги изедоа кабловите, или кога морам јас за 25 денари инекција да купувам за мојата болна мајка, или кога хирурзици си крадат меѓу себе инструментите за да прават операции. И сакам баш и слики да ми покажеш од Струмичката болница за условите како се лечат болните.